Накити, друг вид аксесуари, козметика, сувенири. Вработените во здравството, културата, во полицијата, војската, царината, образованието, сите жени вработени во администрацијата, во локалната власт и во јавните предпријатија, не смеат да примаат подароци поскапи од 1000 динари за 8 март. Стои во законот за вработените во јавниот сектор, каде е регулирано примањето подароци. Забраната која се однесува на примање на подароци воопшто, не само за меѓународниот ден на жената, е ставено во член 39 од законот, во кој пишува дека една иста личност, вработените во јавниот сектор, можат да примат подарок од пониска вредност најмногу три пати во годината, а вкупната вредност не смее да биде над 3000 динари. Во случај ако децата или нивните родители инсистираат учителката да прими скап подарок, тогаш таа ќе може да го земе, но не смее да го носи дома. Скапите подароци ќе треба да останат во училиштето, а сите буџетски институции се должни да водат посебна евиденција на сите примени подароци. А вработените во јавниот сектор се обврзани да ги предупредат дарителите дека подароците кои надминуваат вредноста остануваат собственост на работодавачот. Имено во пресрет на 8 март, меѓународниот ден на жената, Државниот завод за статистика ги објави податоците кои покажуваат дека од вкупниот број на население во Македонија, 49,9% се жени. Тие живеат 3,9 години подолго од мажите. Според објавените податоци, во 2015 година имало 282.078 вработени жени, а од нив 76,3% биле вработени во компании во приватна собственост. Над 95% од вработените жени се вработени со цело работно време. Во однос на мажите, поголем е и бројот на дипломирани жени, односно 57,1%, како и бројот на жени магистри, односно 58,6%. Во Македонија во 2015 година имало 143 жени доктори на науки. Најчесто жените во Македонија се одлучуваат да раѓаат по едно или по две деца, а најчесто женско име е Марија.